Не ни престана левица. Вред. Ама тие растат. Растат. И добро ќе растат. Значи, не може да кажеме дека може да се занемари тој дел. Не велам дека треба да се занемари. Прилично добар рейтинг и растат токму поради таа реторика. Што? Тука ми беше поентата. Значи, на антимакедонизмот не треба да одговориме со антибугарство. Целосно се согласувам со вас. И сметам дека овој протест не требаше да му се даде толку големо внимание. Требаше да се игнорира. Дури ова реакцијата на МНР во ред за да бидат мирни, ама не мораше да биде на МНР. Зошто да не беше на МВР? Што се однесува до мир. Но знаете како, во смисол да не му се даде толку значение, затоа што ние така го популаризираме тоа и така стигнуваме до тој момент што вие го рековте дека сакаат да не прикажат како вакви или онакви. Ние им помагаме така. За разлика од Битола,